За 5 милиони евра Гранит ќе ги гради обиколницата Три чешми — Кочани и патот Крупиште — Пробиштип. Договорот е потпишан и за спомнатата сума оваа градежна компанија треба да подготви и асфалтира 38 километри. Од нив, 23 километри долга е обиколницата кон Кочани, а преостанатите 15 отпаѓаат на растојанието Крупиште — Пробиштип. Иако оваа делница е пократка за 8 километри, таа е за 1,6 милиони евра поскапа од обиколницата, а изградбата ќе трае цели 4 месеци повеќе. Причина за ова е катастрофалната состојба на овој пат, кој е убедливо најлош и најризичен во регионот. Испратив информација до влада, но и до јавното претпријатие за државни патишта, бидејќи со поврзувањето на експресниот пат или подвожњакот кој што се гради, знаеме и сведоци сме дека точно на таа делница патот е катастрофален, така да по најавите и разговор со министерот за транспорт и врски, во овој квартал ќе почне реконструкцијата на патниот правец Пробиштип — Крупиште. Од друга страна, обиколницата Три чешми — Кочани се наметнува исто како акутна потреба, бидејќи сегашниот пат е во лоша состојба. Преоптеретен е од сообраќај, а во исто време е и подолг. По неговата изградба, сите што од крајниот исток ќе патуваат кон Скопје, во еден правец ќе возат 10 километри помалку. Сите овие аспекти кои ја оправдуваат изградбата на оваа обиколница се важни, но најважно е тоа што со неа се избегнуваат неколку црни сообраќајни точки кои што се тука некаде во овој дел од магистралата Штип — Свети Николе — Велес. Тие досега беа причина за многу несреќи и жртви, кои од сега би требало да ги нема. Освен овие два проекти, во меѓувреме се гради патот Виница — Делчево, многу ризичната делница Кочани — Каменица, каде проблем се одроните, и експресниот пат Штип — Радовиш. Сите овие активности треба да завршат најмногу за 2 години, пошто може да се констатира дека патната мрежа во регионот ќе биде солидна.